Добро утро. Денеска се вклучуваме од Хуманитарниот центар Дараџамбас, односно поточно од канцелариите на Црвен крст на град Скопје, каде што во следните 10 минути ќе зборуваме со секретарот на Црвениот крст Сузана Тунава Пауновска. Сузана, добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Добро утро, Вети. Имаме новитет кој што сакаме да им го соопштиме на нашите гледачи, а тоа е дека од 1 февруари во просторијата до нас ќе започне да се одвива на полагање за прва помош. Меѓутоа, новитет е она што од сега само Црвениот крст ќе ја има таа можност да ја дава оваа обука за разлика од досега, каде што учествува и останати субјекти. Што се случува и зошто е оваа новина потребна? Мислам дека постарите генерации знаат дека Црвениот крст од секогаш беше организација која што навистина многу полагаше во делот на промоцијата, во делот на напредување на првата помош за возачи, меѓутоа и за работни организации, и за населението, и за сите оние граѓани кои што имаат потреба и сакаат да научат давање на прва помош. Првата помош е многу важен сегмент и ние посебно сме благодарни што Министерството за внатрешни работи, Министерството за здравство ги препознаа сите наши повици во изминатите години дека навистина мораме да имаме еден единствен и унифициран пристап во делот на обуката прецена на новите возачи, заради тоа што да се биде учесник во сообраќајот не значи само да се вози возилото, меѓутоа треба да се има една општествена одговорност, да се знае прва помош, секако нормално да се знае да се вози, меѓутоа сите тие сегменти заедно даваат една одговорна личност која што стои и е дел од сообраќајот. Тоа значи дека во случај да имаме сообраќајна незгода, секој од нас треба да ги знае основните чекори за првата помош и тоа не треба да се сваќа толку несериозно, дека тоа треба да биде само едно уверение кое што треба да биде дел од досието на едниот возач. Сето тоа навистина ние го промовиравме во изминатите години и сметаме дека навистина е одлично што се случија промените во Законот за безбедноста за сообраќајот и од 28 декември повторно Црвениот крст е единствениот субјект кој што ќе работи во ова поле. Затоа ние направивме некои новитети во она што значи промоција, во она што значи подигање на нивото на обуката за возачи за прва помош, за пловни објекти, за работни организации, за млади родители и така натака ќе се редат различни курсеви кои што ние ќе ги согледуваме согласно потребите на граѓаните. Отварањето на центарот за обука по прва помош ќе биде на 1 февруари. Во подготовки сме сето тоа да го правиме, меѓутоа ние веќе почнавме да работиме по тој систем во веќе постоечките капацитети на Црвениот крст. Јас искрено се надевам дека ова нема да биде на некој начин оптоварување на луѓето кои што навистина сметаат дека освен тоа што треба да се знаат основните работи при возење на возилото или да се знаат основни работи во секојдневието во она што значи наше професионално ангажирање, дека првата помош е дел од секојдневието и дека првите 5 минути во спасување на човечкиот живот навистина многу значат. Ова што ние го правиме како обука, тоа значи дека граѓаните ќе ги добијат сите оние основни познавања до доаѓањето на брзата помош кога треба да се спаси човечкиот живот. Во она што значи курсеви кои што ќе ги организираме во делот на самиот центар е тоа што секој лице ќе си има свој индивидуален простор каде што ќе може на лаптоп да си ја гледа презентацијата која што обучени предавачи и демонстратори ќе го прават тоа. Потоа исто така ќе има еден мал тест каде што ќе се прави една проверка на знање која што тоа не е испит, меѓутоа една мала проверка заеднички со предавачот и демонстраторот практично и на многу видлив начин да се научат сите оние основни чекори за давање на првата помош. Тука се сите оние помагала, фантоми, прирачници, се она што им е потребно на идните возачи и на граѓаните за да научат првата помош, за тоа многу попластично и попрактично го имаат во својот видик за да можат навистина да бидат успешни во давањето на првата помош. Првата помош е вештина. Првата помош не треба да бидеш медицинско лице за да ја знаеш првата помош. Првата помош треба секој од нас да ја знае. Кризните состојби, пандемијата која што ни се случува во моментот покажува дека кога сме изолирани, кога сме сами, навистина треба да бидеме способни, спретни за да можеме да си дадеме прва помош или само помош во услови кога немаме многу брз пристап до здравствените институции. Сето тоа навистина сметам дека е за поздравување во делот на тоа што повторно Црвениот крст се враќа како единствен субјект заради тоа што ние во текот на годината, освен тоа што ќе ги правиме овие обуки и во минатото и сега вложувавме во првата помош, а тоа е организирање на надпревари по прва помош во основните училишта, во средните училишта, праќање на екипи по прва помош, на европските надпревари по прва помош, значи во тој референтен центар кој што постои во Париз за прва помош. Значи во рамките на целокупното движење
положение на Црвениот крст и Црвената полумесечина, сите новитети ние ги внесуваме во самата обука, што сметам навистина дека е привилегија, заради тоа што Црвениот крст има таа мрежа на светско ниво и се што ќе се случува како новитет во делот на првата помош, ние сето тоа ќе го имплементираме и во нашата држава. Така, околу деталите, како ќе се одвива обуката, бидејќи познато е дека досега имаше можност на повеќе места, нели зборувавме за тоа да се одвива оваа обука, од сега ќе биде тоа само на едно место и тука ќе бидат соединети сите општински организации на Црвениот крст, меѓутоа на градско ниво, што ќе се случува со останатите низ државата. Значи во рамките на Црвениот крст ние имаме 34 канцеларии ширум државата како мрежа. Значи секоја општинска организација ќе се организира обуката согласно потребите на градот во кој што ќе се реализира обуката, значи или во просториите на Црвениот крст или во некој друг простор кој што тие ќе го препознаат дека ги задоволува критериумите, заради тоа што постојат посебни правилници со посебни услови, комисија која што ќе оценува нашата работа. Така навистина многу сериозно пристапуваме кон сето ова. Во Скопје се споивме како еден центар по принципот на тоа дека и во Скопје има еден центар за полагање на прва помош на испитот за возачи, нели има еден таков испитен центар, така и ние одлучивме да имаме еден центар на територија на град Скопје за обука по прва помош. Центарот ќе работи во две смени, така да комплетно ќе бидеме на располагање на сите оние кои што ќе сакаат, нели, ќе мора да бидат дел од таа обука, ако сакаат, нели, да бидат идни возачи или едноставно да знаат првата помош. Ќе се прилагодиме на потребите, значи ќе има доволно простор, имаме 27 предавачи, обуките ќе се одвиваат на албански, на македонски јазик. Во моментот работиме на обука на турски јазик и секако ако имаме потреба и ако се наметне потреба, ние ќе направиме обука и на ромски јазик. Така да ќе ги прилагодиме сите наши ресурси, човечки, материјални, за да излеземе во пресред на луѓето на вистина да ја научат првата помош. Тоа е целта. Црвениот крст не сака да има монопол во оваа дејност. Меѓутоа, во изминатите години сведоци сме дека многу несериозно се пристапуваше кон ова прашање и токму заради тоа сметаме дека првата помош е нешто што треба да го издигнеме и да биде дел од нашето секојдневие. Околу цената, дали останува иста или ќе има измени и на ова поле? Навистина и тоа беше малце дискутабилно заради тоа што во изминатиот период имавме и различни цени. Значи никој не знаеше кандидатите каде што плаќаат, негде плаќа 1200, 850, 1500. Значи цената согласно правилникот и согласно договорите што ние ги имаме со Министерството за здравство и Министерството за внатрешни работи е 1500 денари. Во таа цена влегуваат 8 часа обука, значи 4 часа дневно, 2 дена. Тука влегува добивање на уверение, прирачник и нормално ако самиот кандидат има потреба од дополнителен курс кој што сака да си го обнови своето знаење, ние му стоиме на располагање. Сузи, јас ви благодарам за денешното вклучување во утренски брифинг и ви посакувам успешна работа. Ви благодарам, навистина сметам дека ова треба заеднички да го промовираме и навистина сакам сите ние да бидеме многу поопштествено одговорни личности, а на овој начин навистина ќе покажеме дека сме подготвени да влеземе во Европа и во овој аспект. Уште еднаш ви благодарам. Јас би додала само дека се надевам што е можно помалку ќе имаме потреба од употреба и покажување на нашите способности за прва помош, односно ќе има што е можно помалку собраќајни несреќи.